Намаса на штипските проектанти е најатрактивната градежна локација. Работата тие треба да ја завршат деновиве, бидејќи најдоцна до 18 јануари така наречениот проект Печурки треба да се најде пред советниците. Во едната половина од предвидената градежна парцела ќе се даде можност на заинтересираните субјекти во современи типски предвидени објекти за обавување на ваква дејност, кои што ќе бидат уредени со хортикултурно и партерно уредување во самата околина. На другата локација ќе се овозможи намена на објект со стамбено деловна намена. Освен по вредноста, овој проект голем интерес привлекува и по наменскиот епилог, бидејќи има многу засегнати граѓани. Трговците кои сега работат таму, но и жителите од околните згради кои категорично се противат за изградба на првопредвидената осумкатна зграда. Согласно оваа постапка се врши само парцелација на веќе предвидената намена, во однос на катноста на овие објекти, истите ќе бидат запазени согласно параметрите од постоечката урбанистичко-планска документација и ќе биде во согласност со висината која што се дозволува согласно постоечките околни објекти. Доколку се оди по планот, заинтересираните инвеститори на лицитацијата би можеле да се јават веќе на пролет. Овој проект досега инспирација беше за тројца градоначалници, но од различни причини сите тие од него се откажуваа, поради што овој дел од Штип и понатаму плански и градежно е недоречен.